Заедно со регионалниот координатор на муслиманската верска заедница, денеска тука сме на увид да видиме до кај сме со изградбата и отприлика за 20 дена до месец дена овој објект ќе биде пуштен во функција да можат нивните обреди по муслиманските вероисповеди да си ги завршуваат. Ова е за прв пат и во регионот и во општината Кавадарци, каде што има муслиманско население, да бидат удоволени со еден ваков објект кај што можат нивните работи си ги вршат по Куран, по она сето што е верски исповеди и да можат нивните, за жал, кои ќе бидат покојни, да си ги испратат на соодветен начин. Така да за 21 дена ќе биде завршен проектот. Проектот е со вредност отприлика околу 3 милиона денари, на барање на муслиманската верска заедница, заедно со господинот Ахмет, успеавме да обезбедиме средства и да се изгради овој објект. Јас сакам да изразам благодарност и до господинот Ахмет и до сите муслимани кои живеат тука во територијата на општина Кавадарци, кои што и доста помогнаа при изградбата на објектот, и хонорарно и волонтерски, затоа и толку малку не кошта самиот објект. Меѓутоа ќе биде во нивна функција и во делот на она што значи добрососедски односи и помалку да се користи, можам само да кажам. Меѓутоа, тоа е дел од животот, каде што ќе мора да соодветно биде третиран секоја особа. Уживајте во најелитното фудбалско доживување, Лига на шампиони, на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.